Нови маици, панталони и дуксири добија виничките пожарникари, а градоначалникот Ивица Димитров се пофали дека од буџетот за опремата платил 120.000 денари. Значи се работи за лична опрема на противпожарната станица во Виница, тоест повеќе маици, панталони и дуксири, се со цел за поефикасно и подобро работење на пожарникарите на територијата на општина Виница. Инвестицијата е вредна некаде околу 120.000 денари. Средствата се обезбедени од буџетот на општина Виница. Она што пожарникарите деновиве го добија, а за што беа ангажирани телевизии и зафатен интернет простор, нешто значи само во кругот на изгубените критериуми. На виничките, но и сите пожарникари во државата им требаат многу посуштински работи. Нашите единици располага со пет возила, тоа се две ПП цистерни, ФАПови, и имаме теренски возила, две Toyota Hilux и Лада Нива и една Там Комбе. Е, сега, возниот парк ни е малку застарен. Зошто виничкиот и останатите градоначалници во државата не зборуваат за набавка на противпожарна опрема, според европските стандарди, за обновување на противпожарните возила кои се постари од 50 години и слични основни работи? Како тоа градоначалниците досега имаа пари за скапи автомобили, а не најдоа за противпожарна безбедност? Оттука и сликањето на градоначалникот Димитров со маичките. Прашањето е дали со наредните снимања за пожарникарите ќе има и чорапи и мисли ли градоначалникот Димитров дека за пожарникарите направил многу, па повика да го снимаат дури три телевизии.